повод 40 години од основањето на клубот, Собранието на клубот на 27.4.2012 година одлучи да додели плакети за соработка и унапредување на одбојката во општина Струмица на Собранието на општина Струмица и на градоначалникот Зоран Заев. По тој повод денес сме тука да ги врачиме плакетите. За општина Струмица, навистина ова внимание од страна на Одбојкарскиот клуб Македонија по повод еден многу значаен јубилеј, 40 цели години опстојуваат и афирмираат ова наша Струмица, секако и Република Македонија. Доделувањето на плакетата значи едно признание за нас од висока вредност, заради тоа што општината и пред мене и за време на моето водење на општина Струмица се трудела секогаш да помага на сите спортови, така и на одбојкарскиот клуб. И навистина за нас претставува значајно ова внимание што собранието на одбојкарскиот клуб го има посветено на нас со овие плакети, како резултат на потврда на поддршките кои што општината ги има дадено кон самиот клуб. Јас само можам да посакам на сите спортисти, особено на одбојкарите, да продолжат да тренираат и да успеваат понатаму во своите натпревари. Знам дека Струмица е расадник на потенцијали во одбојката и знам дека сме препознатливи по тоа како регион, како општина овде и знам дека во иднина, ако има уште поголеми поддршки од нас како општина, но и од бизнис секторот, дека ќе нижиме огромни успеси. Во тоа име им честитам јубилејот 40 години на сите спортски работници во одбојката, на Одбојкарскиот клуб Македонија и знам дека во иднина ќе продолжат со исти дух, со огромна љубов, како што тоа и досега го правеа.